Добар ден на сите, почитувани граѓани, почитувани медиуми. Јас со колегите вицепремиерите Димитров и Битичи се вакциниравме денес и извршивме оваа граѓанска обврска, но и исто така и човечка должност. Сметаме и апелираме сите граѓани да го направат тоа што поскоро. Не радува и оптимистички е тоа што имаме зголемување на интересот за вакцина во последните недели за вакцинација, што имаме зголемен број на граѓани кои што се пријавени за вакцинација и тоа ни дава надеж дека некаде до крајот на летото или до средина на летото ќе имаме висок степен на вакцинација, што би требало и да означи победа над пандемијата и завршување на овој тежок период. Изминавме повеќе од година дена, година и половина во тешка пандемија, во која што многу луѓе поминаа со тешки последици, некои и многумина и починаа. И она што лекарите го велат е дека најдобар начин да се заштитиме е да ги почитуваме мерките и до вакцинацијата, но и по вакцинацијата, но исто така и масовно да се вакцинираме. Затоа би упатил порака до сите сограѓани да се пријават и да се вакцинираат. Сите вакцини се подеднакво безбедни. Ние се вакциниравме со таа која што беше тука на ред, ниту знаевме однапред, меѓутоа се чувствуваме подеднакво безбедни со која било вакцина да се вакцинираме, така што апелираме без разлика кои вакцини се достапни, сите ќе не спасат од тешки последици, од завршување во болница и од смрт. Така што ова е задача за сите нас, затоа што само на овој начин можеме ден поскоро да ја победиме пандемијата. Ви благодарам.